Примени се кај нас 32 пациенти. 32 се хоспитализирани кај нас во болницата, во траума центарот. И се сите, од нив четири има на интензивна нега, политравматизирани, каде што здравствената состојба им е во покритична состојба. Сите други, еден е препратен на клиника за торакална хирургија. Сите други се во добра состојба и се во траума одделот во болницата 8 септември. Сакам да ве известам дека има и пет починати. Точната идентификација е во процедура, значи точни имиња сѐ уште не знаеме. Од имињата кои што се хоспитализирани кај нас пациенти, ќе ги читам, значи, еден по еден. Никола Карамфиловски, Мерсем Незири, Есат Емрули, Јасмина Стојанова, Амети Бетим, Антонио Антониевски, Алајдин Шабани, Душан Стефановски, Луизим Далипи, Мануил Трифуновски, Мухамед Шишко, Ѓузим, Верица Стојановска, Серие Мустафи, Аличе Узеир, Горан Наумовски, Демира Али, Седа Јусуфи, Јетон Исмаили, Виолца Ибраими, Халид Усеини, Мичи Фикири, Јасин Сејфули, Фикрие Стефан, Јована Граматникова, Абас, Касми Ферди, добро, Илија Ристовски, Дилала Алили, Абдул Исмаили и Лујан Алили. Да, значи од нив четири се на интензивната, како што реков, сите други се во добра општа состојба. Активирани се четири операциони сали и полниот капацитет на болницата и, значи, во текот на ноќта сите што имаат повреди изолирани ќе бидат згрижени и оперирани. Сакам да издадам почит на починатите, соучество на фамилиите. Двајца, значи, дојдоа, беа починати, тројцата после реанимацијата почина, тројца плус почина, значи, после ги прочитаме. Ги немаме идентификација уште, точно име, презиме. Четири мажи и едно женско. Не знаеме, не знаеме, значи кога ќе се утврдат повише тогаш. Па, мислам дека веќе почна процедурата. Најскоро можен рок ќе знаеме. Тие се овде, бе, луѓе. Се овде. А има уште Има во на клинички центар. Секаде не знаем. И Свети Наум Охридски. Таму не знаем.